Педесетина ученици од Струмица и од економските училишта од земјите на поранешните ЈУ простори денеска ги одмерија своите знаења по бизнис, менаџмент, маркетинг, банкарство и други економски гранки на 11-тата меѓународна смотра Економијада. Учениците велат дека економијата не е тешка, а дружењето тука е големо. Прв пат учествувате на овој натпревар, овој? Да, да, прв пат ние да учествуваме. Кои мислите дека се вашите адути или најголеми познавања, од кој дел? Па од областа на економијата повеќе тоа е, па областа на бизнисот. Така. Лесно ли е да се изучува економијата? Па ако ја сакате и ако ја обожавате, да. Лесно е. Какви се искуствата? Одлично. Да. Што По втор пат учествувам на овој натпревар. Економијата не е тешка, а мене тука најмногу ми се допаѓа дружењето и запознавањето нови личности. Струмичката гимназија е единствен претставник од Македонија. Најдобрите своите признанија ќе ги добијат утре. Се одржува веќе по 11-ти пат, а Струмица е по прв пат домаќин на овој исклучително значаен настан и исто така овде би кажала дека Струмица е единствен претставник на оваа смотра од Република Северна Македонија. Денеска сме на вториот ден од Економијадата, официјалниот дел, каде што се случува и квизот Паметна економија, натпревар меѓу сите училишта кои што се учесници во Економијадата. Синоќа ги пречекавме гостите и од утре натаму продолжува дружењето, а утре вечер во сабота е затварањето на Економијадата. Гостите од странство сметаат дека Балканот и регионот имаат огромен потенцијал кај учениците кои треба да се препознае и соодветно да се искористи. Јесте, итекако е потребно да ми разменјуваме искуства. Ние ги разменуваме искуствата од нашите шест држави и гледаме каде и која до каде е и се надополнуваме. Важно тука е дружењето, а понатаму учениците продолжуваат на факултетите во своите земји. По овие деца се гледа дека има голем потенцијал во нашите шест држави и треба да се користи потенцијалот на учениците од економските школи. Економијадата е смотра на средни економски училишта која првпат се одржала во Сараево, Босна и Херцеговина.